Зеленото знаме кое по трет пат го добија Штипската детска градинка Астибо и Основното училиште Гоце Делчев е потврда за низа успешно реализирани еколошки активности. Ова е само еден од начините, уште од мали нозе кај децата да се подигне еколошката свест. Селектирање на отпад, штедење на електричната енергија, значи доста обуки на вработените околу штедење на хартијата, на водата. Исто така изградивме бунар за техничка вода во градинката во 8 Ноември. Направивме проект за фотоволтаични панели во соработка со детска градинка од Република Бугарија, во кој што сме во исчекување. Исто така се поставија соларни панели на сите четири клона. Тоа се еден, направивме градини во детските градинки. Општо посетивме многу места во кои што ги научивме децата дека треба да се грижат за чистотата во градот. Основното училиште Гоце Делчев овде не застанува. Со исто темпо ќе продолжи понатаму да спроведува активности за подобрување на условите во училиштето и заштеда на енергија. Let's Do It Македонија, Садница Плус, здрава храна за деца без мана, каде што имаме сертификат од госпоѓа Маја Иванова за успешно спроведени активности. Значи, постојат сите активности што во државата се организирани, прво и целно училиште кај нас достигнуваат сите тие информации, ние ги спроведуваме како активности и сме посетени секогаш од претставници на МОН и на општина Штип. Учениците со нивната креативност придонесуваат за нивните идеи и да се реализираат. Нашата планета е битно да се зачува заради чиста и здрава средина. Собираме отпадна хартија, батерии, пластика. Покрај промоција на зеленото знаме, Светскиот ден на планетата беше искористен и за заедничка дружба на децата од детската градинка Астибо и нивните родители. Оваа активност е со цел да ја поттикнеме свеста на родителите дека треба да ја чуваат животната околина, меѓутоа треба да посветат и време на своите деца за заедничко дружење, заеднички физички активности кои треба да бидат еве на овој начин забавни, не напорни, а ќе придонесат за правилен раст и развој на нивните деца. Ние учиме како да штедиме водата и хартијата. Вежбам со мама и ќе играм. Еден месец вежбавме. Порака за зачувување на животната средина, а со тоа и планетата, упати градоначалникот Захариев. Чувањето на планетата Земја е обврска на секој жител на оваа планета, но ние сакаме да створиме здрави навики кај најмладите, за да кога пораснат го чуваат тоа што го создаваме. Одбележувањето на овој значаен датум од еколошкиот календар на светско ниво годинава се одвива под мотото „Дрвја за земјата“.